Имајќи ги во предвид временските услови оваа година, што го погодија градот Скопје, каде што имавме наизменични врнежи од дождови, па сега ни наидува еден топлотен бран, одредени површини во градот Скопје, согласно одредбите што ги добиваме од Одделението за фитоентозаштита, јавното претпријатие Паркови и зеленило ги заштитува со соодветни хемиски средства, а се со цел истите да опстојат во периодот на целиот летен период. Од друга пак страна, како што напоменав во мојот почетно искажување, имајќи во предвид дека оваа година имаме рекордно производство на цвеќиња, над 750.000 парчиња, ние ќе се трудиме максимално додека, доколку вакви температурни шокови настанат, да сите цвеќиња што ќе доживеат одредени промени на временските услови ги замениме со соодветни. Согласно температурните услови на градот Скопје, каде што во летниот период имаме високи температури, а со изузетно намалена влажност на воздухот, која се движи максимум до 35%, ние препорачуваме да најсоодветно цвеќе на скопските климатски услови биде така наречено, во народот познато џунџуле или пак тагетес, како што му е правиот латински назив, за површини каде што се изложени на сончеви зраци, додека пак импатиенсот го препорачуваме како цвеќе кое е најсоодветно за површини каде што имаме во текот на денот повеќе периоди на сенка.